Не пропуштајте оваа недела заедно со нас и нашите гости. Моја свадба. Точно напладне. Токму на прв ден Великден ве поканувам да бидете заедно со мене Елена Битковска и со екипата на Моја свадба. И нормално, убави и еминентни гости Елена Велевска и Јоан Завков. Во недела, точно напладне на фреквенцијата на Пинк 15.